Верниците муслимани денес го слават 12-тиот месец според арапскиот календар, Курбан Бајрам, уште познат и како празникот на жртвата. Празнувањето почнува уште пред сонце со утринска молитва Бајрам намаз, а продолжува со задолжителни ритуали кои верниците ги изведуваат секоја година. Сабале се оде на џамија, од таму после џамија се оде в гробиште кај нас се оде. Од таму доваѓаме кој што има таксано, нели? Сите ручок се јадат и помладите, јас имам синови, имам снаи, имам вклучиња, имам 5-6 вклучиња имам. И они доваѓат, мислам, на браќата, децата помалите доваѓат кај нас, доваѓат на рака бацување. Централно место во бајрамската прослава зазема колењето на курбан, односно жртва. Некогаш тоа биле овнови и телиња, сега кој што има и колку може. Битно е за Бајрам да не се остане без курбан. Како јас знам од старите, пример, да не даде Господ некој дете разболело се, тоа, и таксало, знаеш, нека му здраве детето, курбан ќе дам. И тие работи, традиција водат ден денеска водат. Но суштината на Курбан Бајрам не е жртвата, туку делењето и солидарноста. 3 дена се коли овај. Мислам за делиш на тај куќе на овај куќе, даваш на 3 куќе мало стока, колиш, мислам голема стока крава нешто, јунчиња за 7 куќе, делба се правиш. За тоа се онадување, мислам за наше празнико, овака се работиме ние. Од Измир за Курбан Бајрам стигна и првата помош за 65 годишната Сафија од Пехчевски Црник. Ѓока Нарадан беше во посета на осамената жена и ја врачи паричната помош во износ од неколку стотина евра, истакнувајќи дека ова е само дел од најавената помош што треба да пристигне од Измир. Со овие средства ќе се набави дел од градежните материјали за да почне изградбата на куќата за Сафије.